25 јули, вторник, во утринските часови, 9 часот наутро. Сонцето силно се издигнало горе, мислиш 12, пекол. Жешко, дури и кафето не можеш да го пиеш ако не си ги ладиш нозете, што се вика. Шетајки се покрај Белото море, си разговараме на која тема ако не фудбалска. Пиеме кафе и си правиме муабет. И една мисла не мачи. Вардар, фудбал, првата лига, лиценца, јачина на клубови, кој колку може, зошто, кој не може, причини. Спортски или фудбалски теми. Пред малко да разговараме на таа работа на времево, пред многу години, некаде почетокот на 90-те години, популарниот шкипер, професорот Димитрije Поповски, инаку професор на факултетот за физичка култура, инаку долгогодишен селектор на пливачката репрезентација на Македонија, многу пати знаеше да каже: немој да го мешате спортот и шахот. И во неколку прилики пред така еминентен собир на професори, било во канцелариите на факултетот или некаде на некоја друго официјално место, во некоја официјална прилика, знаеше да ме повика: Мијалче, ајде кажи, дали спортот и шахот е се исто? А јас постојано му викав: професоре, и фудбалот и спортот не е исто, а за шахот и за спортот да не зборуваме. Затоа треба да има рубрики спорт, фудбал и шах, а не спорт и шах. Вечен спомен за шкиперот. Починат. Во таа насока зборуваме нели за фудбалот, зборуваме за некои теми. И фудбалот е тоа која ја влече локомотивата на продукција скок. Имаме можеби конструктивни, можеби забелешките си со аргументи на место дека малку повеќе влечеме црвено-црно или испуштаме црвено-црн дим од нашата локомотива, експлоатирајќи го Вардар и неговите убави, проблематични, да не речам и лоши моменти. Во таа насока, вчерашната информација дека Вардар и Воска Спорт не добиле лиценца во првиот круг за натпреварување во првата фудбалска лига, предизвикува повторно интерес, предизвикува, да го објаснам тоа, сомневање и повторно колку и да сме необјективни, субјективни, колку и да навиваме за Вардар и колку и да сме вековно со години наназад фамилијарно поврзани со Вардар. Значи овде не станува збор за Мијалчо и Наташа која вода продукција скок, зборуваме за фамилиите Дургутови, Петровски, Темелкови кои оделе на фудбалските надпревари на Вардар почетокот на 60-тите години, 70-тите години. Во таа насока, значи не може да ни биде се исто. Што е ова сега со Вардар? Повторно нема лиценца, повторно некои документи, нешто поранешниот собственик, јас така го словувам, поранешен собственик господин Слободан Крстевски Цове. Не забележуваат зашто не го спомнувам и со име. Не е од некоја намера или злоба, меѓутоа мислам дека луѓето кои му нанеле штета на Вардар не заслужуваат посебна експлоатација на нивниот труд, на нивното залагање. Во таа насока сега се отвора прашањето некои финансиски документи, некоја документација не е комплетна, нешто кое нема абер, нема допирна точка со фудбалската игра. И тоа на некој начин боли, ни смета, ни пречи. Не само мене, на луѓето кои ја сакаат фудбалската игра. Мислам, ќе се обидам во продолжение малку да дообјаснам на оваа злочлива тема, еве вака во ова убаво утро на Белото море. Во насока на добивање на лиценца, еве,
за Вардар и за секако и за Воска Спорт, тоа е исто клуб кој ќе дебютира во првата лига. Се отвора едно прашање, прво процедурално, ќе експлоатирам две насоки на лиценцата, процедурално, правно процедурално или формално, што значи тоа, и суштински, што значи за двата клуба, посебно за Вардар. Значи, критериумите за лиценцирање се од два вида. Има лиценцирање за настап во домашно првенство, во наша прва лига. Не сум сигурен дали и за втора лига треба лицензија да се гледа низ прсти, ама мислам дека треба со тоа што ФФМ и тука погледува низ прсти. И лиценцирање кога е во прашање настап во некој од куповите кои се организирани под капата на УЕФА. Де факто тоа значи издавањето на лиценците на Воска Спорт и на Вардар во конкретниот случај не е поврзано со некои строги норми, со некои строги правила, со некои формалности дека не знам, завршната сметка треба да биде подпишана од тој или не знам дека во клубот треба да се вработени 30 души, а се вработени тројца и така натаму и така натаму. Да не зборуваме ако некој се обидува да се поврзува со тоа дека сметката на Вардар е блокирана. Само едно ќе ви кажам. Црвена звезда Белград имаше блокирана сметка и официјален ревизорски извештај за банкрот на клубот. Значи, овластените ревизори од соседна Србија се подпишаа на извештајот и рекоа дека Звезда мора да банкротира, не може да продолжи понатаму. Беше во загуба милиони. Значи не беше 2-3, не беше ни 10. Мислам дека беше преку 100 милиони. Вака малку од рака, ама голема сума. Но таа насока, тогашниот директор Звездан Терзич го официјално го прима извештајот, го подпишува дека го прима и излегува пред медиумите, пред јавноста и ја дава следната изјава, ќе се обидам да ја парафразирам. И верувам на овластените ревизори, сигурен сум дека не се грешка кога се во прашање финансиските бројки и финансиските добиози, но не заборавајте, ова е фудбал, ова е Црвена звезда. Од овој момент работите во своји раци ги преземам јас како директор на работната заедница, ги презема Црвена звезда која стои зад мене. Ќе се обидеме со наши средства, со наши алати, на наш начин, на фудбалски начин, да ја одблокираме сметката и да оставиме Црвена звезда во живот. Ова се случуваше 2014-2015 година со Црвена звезда. Да не ви кажувам што се случуваше и како Црвена звезда се излече од тоа фудбалски и каде стигна Црвена звезда во наредните 5-6 години, играше континуирано во европските купови. Сега да се вратиме на Вардар. Има жестока кавга со десетина луѓе. Црвена звезда е поголема од Вардар. Па поголема е, не спориме тоа. Ние спориме дека Вардар е најголема во Македонија, како што е Црвена звезда, ајде заедно со Партизан, најголема во Србија. И сега некој ќе се дрзне, на некого ќе му текне, некој ќе ги извади правилата, не дај Боже да е новата генерална секретарка на ФФМ, да ја бутнат неја во оваа каша. Правно процедурално господја со добро искуство во ФФМ и да се правда дека Вардар не може да добие лиценца ради тоа и тоа, не знам ради што. Можете ли да замислите она што вардарците, што фудбалерите, навивачите, да не речем и поддржувачите на Вардар, меѓу кои сме и ние како продукција Скок, може да направат доколку се случи, не де Боже, не можем да верувам и убеден сум дека не може да се случи Вардар да не добие лиценца. Дали можете да замислите која лавина ќе се покрене кога е во прашање град Скопје, значи советници се тука не се луѓе било кој, тоа се избрани од народот тука се покренат 12 градоначалници со своите совети, кои веќе изгласале финансиска помош за Вардар. Па тоа не се луѓе кои лажат на улица, да не речем како собственикот на Вардар, кој ги излажа членовите на стручниот штаб, да не речем и таму у спортскиот директориум, за да им позајми пари, да го спасува Вардар. Ајде да не отварам таа тема, ја најави во интерес на Вардар ја обложи. Знаете за што зборувам, за двојното дно зборувам. Немојте да се играте со Вардар.
Значи, нема елементи, нема аргументи Вардар да не добие лиценца. Истото важи и за Воска спорт ОП. Имаше најава некои млади фудбалски момчиња, навивачи, огнени навивачи, и јас секогаш ги поддржувам таквите навивачи за нивните клубови, без оглед од кој дел на Македонија доаѓаат и во кој ранг на натпреварување играат. Најавија дека не е добро што Вардар ќе биде финансиран од 12 скопски општини, што град Скопје веќе изгласа да му додели парична помош на Вардар, најлегално со гласање. Ако имал некој против воздржан е негово право, поголемата група изгласа за таа помош. Градската мајка, градоначалникот на Скопје ги плати подготовките на Златибор. Градоначалникот на Кисела Вода ги плати премиите, скромни, мали, големи, ирелевантно за влез на Вардар во првата лига. А Кисела Вода е најголема општина во државата, не заборавајте. Збореме квантитативно по број на жители. И сега, на тие најави, знаете ли што може да најават, да речем, навивачите на Вардар? Не зборувам за комитите. Значи, комитите са група на навивачи на Вардар. Вардар има навивачи поранешни комити, сериозни луѓе над 70 години, 80, над 65 години. Тие не се дел од комитите. Немаат енергија можеби за тоа. Меѓутоа, комитската Вардарова крв е во нив. Меѓу кој сум и јас. Јас сум најавил за Вардар кој не постоела навивачката група комит. Сум одел на запад, на исток. Ова го кажам за да објаснам. Значи, зборуваме за навивачите кои стојат зад Вардар. Не зборуваме за навивачката група комити, која е па, ако експлодира во оваа ситуација, не знам што може да се случи. Ако у Кавадарци отидат 100 автобуси, порака добронамерна од искусната продукција на Скок. Да не ми забележи никој во Фудбалската федерација на Македонија, за критериумите за лиценцирање сум пишувал пред 20 и кусур години. Можете да ги прашате сите спортски новинари од Скок, страниците стојат во државните архиви. Прочитајте што пишувам и Алче Доргутов за издавање лиценци. Прочитајте, ќе видите пред 25 години. И издавањето на лиценците. Вардар не играше во УЕФА пред 3-4 години ради овие причини. Меѓутоа, надпреварувањето во УЕФА е една работа. Таму нема да игра и Милан, и Јувентус ако банкротира. И не играше Јувентус кога го испрли во четврта лига. И не знам сега банкротира Самдорија или кој во Италија. Тоа е друга работа. Ние зборуваме за македонско првенство, за македонска прва лига, каде што критериумите се други, не се истите. Во таа насока порака до Фудбалската федерација на Македонија, порака до председателот, до подпредседателот, до органите за лиценцирање, до новиот генерален секретар. Размислете и не правете погрешни чекори. Не го ставете Вардар повторно на нишанот на некој снайперист кој се обидел, ама не успел да го скине како глинен гулав. Вардар не е глинен гулав. Вардар е клуб со традиција, историја, плејада на имиња од Благоја Видинич, од Кирил Симоновски Джина, од Драган Мутибарич и да не ги редам. Има плејада на играчи играле по 10, по 15 години за Вардар. 845 утакмици Кочо Димитровски изиграл за Вардар. Вие сакате да го избришете тоа? Не можете. Не знам како да ви кажам. Дајте му на Вардар лиценца во интерес на македонскиот фудбал, во интерес на Силекс, на Шкупи, на Шкендија, на Брегалница Штип, на Тиквеш, на Македонија Ѓорче Петров, дури и на Гостивар и на Воска спорт. Оставете ги да се надпреваруваат меѓу себе. Направете регуларно правенство. Дајте да видиме кој е најдобар. Не да испаѓаме во прво коло, бидејќи сме слаби. Не постои човек што се радува на неуспесите на Струга и на Шкендија. И на Македонија Ѓорче Петров. Кој ви се радувал на тоа? Дајте лиценца на Воска спорт и на Вардар, направете ја жребката, нека почне правенството, да се радуваме и да играме.